Види го ова дупење у здрав мозок. Вика, инфлацијата не е проблем само во Македонија, туку е проблем во цела Европа. Да, од кога? Од кога дојдовте вие на власт. Вика, ова е резултат на пост-ковид пандемијата. Да, меѓутоа не е само резултат на тоа, туку и на недостигот на работна сила на секоја една земја членка од Унијата. По природен пат имаме притисок пред се во приватниот сектор, кај што просечната плата расте, ние во Македонија имаме раст на просечната плата за една година од 10%, а инфлацијата во последниот месец е 4,8%, што значи дека животниот стандард не е подјаден, напротив, имаме поголем раст на платите отколку што е растот на инфлацијата. Знаете ли што најмногу ме нервира и што најмногу ми е криво? Ова е истото тоа ВМРО-ДПМНЕ кое што последните 4-5 години кажуваше дека во Македонија има инфлација заради СДСМ, заради владеењето на СДСМ. И кога ќе дојдат тие, инфлацијата во Македонија магично ќе исчезне. Да не ги барам сега изјавите, да не ги барам соопштенијата, да не ги бараме пресконференциите, сте ги гледале сите, сте го прочитале сите тоа. Ова е, да, реалноста. Ама зашто не сте реални пред избори? Зашто не сте реални пред избори? Зашто ветувате брда и долини, а кога ќе дојдете на власт, наеднаш сте најголеми реалисти? Каде се сега членовите на ВМРО-ДПМНЕ да ја запрашаат Гордана Димитриевска Кочовска зошто не ги остваривте економските резултати кои што ги ветувавте?